Готвач со традиционални јадења од Пијанец се изработува со европски пари од Делчевското културно-уметничко друштво Гоце Делчев. На 100 страници и на три јазици, македонски, бугарски и англиски, готвачот ќе биде достапен за сите домаќинки кои ги сакаат старите специјалитети. Негде околу 40 до 50 традиционални, автентични рецепти. Ние досега имаме веќе посетено околу 30 домаќинки. Вештите раце, значи, на домаќинките ги прават нашите познати погачата на свекрвата, зелникот, плетеницата. Овој проект делчевските играорци го работат заедно со Бугарското здружение Луѓе и традиции од Брежане, општина Симитли. Ние ако сме познати по сината слива, тие се познати по кестенот и така да ќе има производи од кестен, за да видиме, ние сме далечни, но сепак сме блиски. Освен традиционалната кујна, двата партнера преку културата и традицијата ќе придонесуваат за развој на туризмот. Имаме зацртано туристичка заедничка мапа на Делчево и на Симитли. Имаме брошура со промоција на локални сајтови. Веќе е отворена и веб страната на проектот, тоа е kutgocedelcevdelcevo.mk. Подоцна во реализација на проектот имаме и етнографска изложба. Проектот ќе трае 18 месеци, а активностите од двете страни на границата се финансирани со 90.000 евра европски пари преку ИПА програмата.